Во овој период работните групи, значи од двете коалиции работа интензивно, а во исто време значи имаше и средби на коалицијата на ВМРО со знам на Максим Димитриевски, мислам дека и таму се прикрај со преговорите, најверојатно коалицијата Влен и ВМРО значи ќе ги затвориме преговорите за формирање на нова влада. Значи да сумирам вечерва, подавате рака со мандатарот Христијан Мицковски за владина коалиција. Да, оти принципите на новата влада се утврдени, програмите се хармонизирани и мислам дека при крај сме и со третиот ешалон.